Работилницата за син печат или модро тиск во Чешката република. Една од само неколку вакви работилници кои останале во Централна Европа. Тројца членови на семејството Дазингер ја чуваат со векови старата традиција на рачно боење на ткаенини во сина боја. Јири Данзингер вели дека техниката не е променета со генерации. Што се тиче собови и робови, так се тари... Што се десува до технологијата, ништо не е сменето, само луѓето. Технологијата и процедурата се сосема исти како во минатото. Користиме плочи за печатење на ист начин, како што тоа го правиле моите дедо и прадедо, генерација по генерација. На крајот на минатата година, УНЕСКО го одобри заедничкиот предлог на Чешка, Словачка, Австрија, Германија и Унгарија, оваа традиција да биде вклучена на листата на нематериално културно наследство. За печатењето, работниците користат рачно изработени дрвени плочи со различни примероци и дизајни, инспирирани од природата и пренесувани од татко на син. Паста која што отпорна на боја се нанесува на облеката пред да се пристапи кон нејзино боење. Тоа ја спречува бојата да продре до дизајнот, така што останува бел отпечаток. Интензитетот на сината боја зависи од тоа колку пати ткаенината ќе биде натопена во бањата за боење. Етнографата Линда Рейдмар вели дека техниката станала многу популярна во 18-тиот и 19-тиот век во Централна и Централно-Источна Европа. Оваа технологија ја знаели и во 16-тиот век, но се користела во мал обем. Извор на сина боја биле цветни растенија. Појавата на индигото во 16-тиот век беше голем чекор, со што ткаенините се боеле поекономично и поубаво. Централноевропската технологија за сино боење им се придружи на стотици други традиционални занаети и практики од целиот свет на листата на УНЕСКО на нематериално културно наследство на човештвото. Дазингер се надева дека ова признание ќе привлече туристи во неговата работилница и ќе значи поголема сигурност дека семејниот бизнис ќе проложи да се пренесува на идните генерации.